Здраво дечки, како сте? Добро дојдовте дечки во моето ново видео. Денеска одиме за Будва на школска екскурзија за матура. Конечно завршив со средна школа и како за последно одиме на екскурзија. Да ги видите, тука сме спремни куферите. Ова се купајќи за пазент. Ако влезам, ама не знам да пливам дечки, така да не би одел на тоа. Куферот е спремен и имаме уште малку време. Одиме кај Јана на приредба, школска приредба имаат. Прво да ја видиме не зашто спремиле тамо и после тоа се враќам дома, се облакам и патуваме за Будва. Дечки, сега одиме на, тоест во Домот на културата во Македонски Брод, да ја гледаме представата на Јана. Јана го глуми Климент или како беше? Кого беше? Кажи ми кој беше? Ама кој? Свети Климент или? Да. Кирил, ама не може двата да ги глумите? Не може двата? Методија. Методи, да. Јана го глумит Методи, дечки. Јана во представата е Методи. Так. Ама сега... Јана Методија. Методија, да, дечки. Ајде, чао. Дечки, Јана го глумит Методи во представата, така да одиме да гледаме, ама нема ви прикажам, нормално овде во видеото нема да гледате снимки како глуми тоти, не смеам и други деца имат тамо и некој можда нема сака да се во видео. Дечки, тргнуваме за Будва. Јана дојде да ме испратит и мама е со нас да не испратат. Јана, што имате кажи за видеова? Ништо. Како ќе се поминам во Будва? Не. Дечки, одам и се враќам дури во вторник, така да 1-3 дена тамо ќе ви покажеме сместување, тоа све што е, како е. Све, дедо, све. Дечки, последни проверки правиме дали све е земено. Најважното личната карта да не ја заборам. Ако ја заборам ја личната карта, остануваме на граница и нема да ме пуштат нема ме пуштат ни во Албанија да поминам, а камоли во Будва. Така да затоа личната карта мора да е со мене. Одиме долу до пред средното школа и оттамо во автобус и тргнуваме директно за Будва. Јано, поздрави ги гледачите. Да стават лайк и сабскрајб. Да. Тоа е тоа, дечки, одиме. Дечки, заборавив да ви се јавам, значи стигнавме тука, се сместивме и сега излековме малку со другарите, прошатаме. Мислам не е лошо местово, тоест не е лошо, дечки, супер местово. Супер, искрено вредеше и за парите што ги плативме и за патот што го поминавме до тука, дечки, местово е предобро, едноставно. Луѓе, море, супер си е местово, така да одиме малку да прошатаме, па можда ќе ви се јавиме после да ви ја покажам и собата можда накратко. И да, дечки, ова е местото каде што сме сместени, гледайте наколу. Искрено, дечки, стварно преубаво место. Сега е време за јадење, одиме на јадење и се гледаме после. И добро утро, дечки, како сте? Добро дојдовте, дечки, во ден број 2 во Будва. Вчера не успеав нешто многу да ви снимам, пошто не имавме некои баш организирани активности и тоа е тоа од вчера, а денеска одиме прво на доручек и после во 10 сатот тргнуваме за не знам каде, не сватив или не ни кажем, не памтам, баш бев многу уморен вчера и си легнавме и не ни сватив каде одиме, ама во 10 сатот тргнуваме и оттамо каде и да одиме, ќе гледате видео ако успеам да ви снимам нешто. Што сепак во Будва не сакам многу да снимам,
Можно е некој да не сака да се појави на видео од мојава генерација или од другите што се со нас. И ако случајно е на видео да треба да бришам кадри или да не се налут, не сакам да ги налутам, мислам да не е проблем за некого, затоа не ве снимав многу, ама ќе гледате и слики, имам слики. Еве камерата тука и правиме слики. Која нема да можам да ви снимам видео, ќе гледате слики. Иначе да, накратко ви ја покажам собата, еве го. Овде имаме телевизор, масата, вода, фотелјана, таму е вратата за излезот. WC-то е тука, таа вратата. Еден кревет, два кревети, дечки. И погледот, да го видите. Да, ова е погледот. Добро, имаме на ваква поглед. Не е лошо, дечки. Не е лошо, значи видна нешта, убав. Искрено хотелов е многу добар. А креветот си е супер за спиење. Сум заспал и као што сум легнал, дечки, на лева страна сум заспал и буквално не сум мрднал. Буквално ја никогаш вака не спиам. Никогаш не сум заспал, а да се разбудам на истата позиција како што сум пиел, така да, дечки, супер е. Денеска пак иста комбинација, само не е истата маичка. Ова вчера, ова беше од вчера, денеска нова носам. Друга. Ама во бело најубаво ми одговара, така да, дечки, затоа сакав бело да е пак. Имам една ваква, та утре сакам да облечам, или пак нешто бело, ама ќе видиме, дечки, така да, тоа е тоа. Парфемот тука, слушалки тука, камерата тука, ама прво одиме на јадење, така да камерама не ми требат, а после се гледаме кога тргнуваме. Или пак слики ќе гледате, ама ќе видиме. Се гледаме. И дечки, ете сме стигнавме. Не знам како се викаше местото, али тука се јахтите, мислам најјаките јахти овде во градот се тука, дечки, ги гледавме сега, сликав нешто, че имате слики, можда сега ќе ви покажам во видео, ќе ви пуштам. Али да, дечки, тука местото си е супер, али е прескапо за нас. Добро, тука најбогатите се логично дека ќе е прескапо. Јахтите се искрено предобри, дечки. Да имаш, да, мислам, да си имав пари, а си земев една таква јахта, тоа ќе беше легендарно. Ама добро, сега, дечки, да знаете да ви кажам, за прв пат го применив англискиот во живо, дечки, да, зборнав со... Дали беа англичани, не знам, али на англиски ми приидоа. Побара слика, дечки, и мислам дека добро го savладав англискиот за почеток. Така да, дечки, се гледаме после, моите откри јахтите да ви се прејавам пак и да, довечер сме излазени, така да ќе имат неколку кадри вака ќе ви снимам. Али немам време многу да снимам, пошто стално сме во гужви. Ама да, кога вака ќе имам време, пак ќе ви се јавувам, ќе ви снимам. И тоа. Еве ги, дечки, јахтите да ги видите на брзински. Дечки, гледајте, значи, гледај. Бам. Еве. Гледајте, дечки, на така, значи, брв. Да, дечки, тоа беа јахтите, ете ги. Али секако ќе ви ги пуштам сликите да ги разгледате, имам едно 300 слики во галерија, сите ќе ги пуштам во видео. И да ги видите како изгледаше, оти немам време многу да ви снимам вака. Така да сликите ќе видат тоа. Пишете во коментари за навачариве од 1 до 10 како ми стојат. Прв пат во живот носам наочари, тоест вчера прв пат носев. Оти ми сметат многу сонце во очи. Многу силно сонце и ми смета многу во очи, така да, дечки, затоа морав наочари, барем да можам опуштено да шетам. Ама никогаш не сум носил наочари, не сум навикнат, дури се навикнам, ме нервираат и сам сакам да си ги креам вака нагоре и назад, ама да, дечки, тоа е тоа, се гледаме после, можда пак со нов дел. И дечки, еве сме пак тука и гледайте, дечки, што има, гледайте што дојде овде. Да, дечки, прв пат ова во живот гледам, толку голем брод, во живо мислам. Прв пат во живо толку голем брод гледам, дечки, во живо. Значи, гледайте само колку е голем. Овде и скроз дури тамо. Брат, што е оно? Видите се што е. Колкав брод. Вау. И замисли се возиш на онаков брод и си живаш тука, тамо е. Иначе овде сме, дечки. Еве го местото, таму горе не се качивме, ти се наплаќаше карта, 15 евра мислам беше карта за таму горе и не влеговме таму, не се качивме. Доволно, овде вака прошатавме внатре, али дечки немат WC овде. Проблема немат WC, не можеме WC да најме никаде. И не знам што ќе биде, али за 10 минути автобусот тргнуваат и заминуваме од овде, така да
Да се надаваме дека ќе издржам. Сега гледаме после дечки. Начињава да баш се мирни, не се лутат и баш се дружелюбиви. Не бегаат, не се плашат, не се диви, гледайте. Мирно маче се застанува, си го пагали, дури спиеше кога се доближив и не се исплаши дечки. Значи гледайте колку е сладко маченце. Искрено овде ми е омилено место. Дечки, последна вечер за Будва сме. Тоа е денеска е втор ден, али последна вечер, утре са бајле во еден тргнуваме накај Албанија, али да, решивме да прошатаме за последна вечер кафичи и клуба и тоа никако не сакам. Решивме да излазиме, прошатаме малку низ град. И искрено, добро овде, забот ми отече, како гледате, забот ми отече, дечки. Ама искрено овде си ја супер све, дечки. Многу убаво се поминавме, овие 2 дена во Будва беа топ. Не излегував нигде во кафичи, ама мислам кафичи, дискотеки, тоа никако не излегував, ама надвор беше супер. Си шатаме вака, прошатавме со турата што бевме кај оние јахти таму, како ги знаете, не го знам како се викаше местото, али дечки беше многу добро. Значи многу го се поминавме. Сега да излезени сме да прошатаме, ќе видиме дока 12 сатот, можда вака ќе си шатаме низ град и ќе видиме што после утре се пакуваме кон Албанија, па после за дома. Дечки, конечно стигнавме во Албанија, дечки, во Тирана сме. Значи сега леговме во еден трговски центар и тука имаме неколку сати да се прошетаме. Од тука после во автобуси назад за Македонија, 6 сати возење, во 3 са бајле се враќаме. Сега дечки, да најдам веце, дечки, морам да најдам веце и да прошатаме. Овде цените, мислам, валутата, тука во Албанија малку ме бунит и не знам, ќе ценим како ќе се најдам, евра носам со мене. Така да, ако прифатате евра некаде да купам нешто со евра, супер. Ако не, дечки, тоа е тоа и се враќаме во Македонија. Така, без ништо се земе, али дечки, ќе видиме сега да прошетаме со другари сме овде. Па можда ќе ви се правам какав иначе на подвижни скали пак. Втор пат, како и во Скопје, така и овде. Врска немам како се користат и пак за малку ќе сатував дечки, така да тоа е тоа, да прошатаме и ќе се враќаме после, ќе ви се прејавам уште неколку пати одовде дечки можда и тоа ќе би тоа за видеото ќе го јавиме во Македонија. Искрено дечки овде е нешто и не ми сасвија дош малку досадно. Се нешто гардероби имат, а и се праскапи за нас, така да дечки околу 100 евро имам во мене, ама не ми сакам да трошам овде, оти нема ништо што да речеме би ми користело дечки овде. И не знам што да купам, само така се шетаме, околу до 9 сатот некој сме овде, па после тргнуваме за назад од дома, дечки, ќе видиме што ќе бидете. Да свртиме неколку клучиња, барем да запомни од времето. Оти искрено тука нема ништо за нас. Дами за техники, академии, друго тоа не ме интересира, немам толку да давам зашто све, ама глупото е што овде све оригинална опрема, дечки, само оригинални ствари се све и многу е патешко за нас да купиме кој што сме навикнати ние на поевтините работи и овде е малку прескапо за нас, затоа не знам, нема ништо што би купила тука. За сега мислам нема ништо, сега моментално е да видам колку сатот само. Моментално е 7:40, имам уште околу сат и 20 минути, така ништо. Да видиме да се прошатаме, ама ништо. Барав на подвижни скали, вербаме да учиме. Англискиот уште не го испаристи, да прва се некога зборна, ама уште не го испаристи англискиот. Немам ништо да кажам, дечки, па ќе видиме. Ќе ви се правам пак покасно. Иначе, дечки, овде видов еден джип, дали да си го купам тоа пишам в коментар, дали си купам джип, дечки. Леле, со нашите пари сигурно джип ќе купиме и 30.000 евра, да пак е премногу, така да тоа е тоа, дечки, да видиме, да прошетаме некаде нагоре, да одиме по скален бехме горе на горниот спрат. Сега само си шетаме да си вртиме клучиња, ама не знам и каде. Све заедно таму бехме, ај навака некаде. И да, тоа е, дечки, само си вртиме клучиња, како така.
дечки, ги најдовме овде овие машини и сакаме тоа што danas цел сите се викаме кој сакам да градите машиновите ке другари са минато ме градите целка и да пај да видите што се прави. Ај, амче, оди, оди. Оди, амче. Ајде, покажете ми, ајде. Оди. Ај ја тоа, ајде. Овде стоп. Чекай да. Е, така, снимај само. Не кликај на копчето, копче не сакаш. Движи го. Времето ти тече. Оние со перничињата мислам се полесни таму, со перничињата ги фатиш. Добре. Ајде, ајде. Ајде. И дечки, конечно стигнавме во Македонија и мислам дека за помалку од 1 сат ќе сме дома. Мислам, моментално е сатот дечки 1:35. Значи не знам, можно и порано стигнеме дома од што планиравме, така да си се вратиме дома и да си легнам да одморам. Во автобусот стварно Вари го, брат. многу долго патувам, дечки. Не сум навикнат, ова ми беше прв пат. Да петам со цикл. Значи, дечки, ова ми беше прв пат толку долго патување, така да уморен сум. Многу. Да стигнеме дома и ќе ви се Сорти. јавам од таму. Таму продолжуваме и конечно да го одјавиме видео, дечки, и обавезно вие не заборавајте ставите subscribe на Ufo каналот и одиме што побрзо на 2000 subscriberi, дечки.